Silno nevreme vo Македонска Каменица. Град со големина на јајце ја уништи земјоделската мака. Градот беше доста многу крупен. Држа по подлог период, да речеме, можда едно цели 20 минути. Беше страшна работа. Во големината беше на јајце. Рече го скоро, тие средно јајце гледано кокошинско. Негде големината таа беше страшна. Најголеми штети се бројат во селото Моштица, каде населението живее исклучиво од земјоделие. Четворицата браќа Тодорови од ова село обработуваат неколку хектари земја, а сега останаа без ништо. Родот им е уништен, речи си, со 100%. Поштета имаме направено на пластениците 100%, на овоштарство, градинарство, се на нула. И плюс имаме и соларно штетено, искрашени панели, цевки. Прилика проценка направено имаме само за пластениците са 2000 евра, а плюс со ново градинарство, овоштарство, тоа не сме правили проценка, едно ще правим. Вакво невреме во Каменичко не се памети со децении, град врнели порано, но вака не било никогаш. Тоа пола не имаше малку, ама малку беше, а сега многу. Многу врна. И што има, ништо нема. Ништо нема да се надаме, една джанка да апнем. 20-минутното невреме овдешните жители ќе го паметат долго и ќе ги чини скапо, зашто сезоната за нив заврши, а останаа со празни раце. Ниту еден од нив нема земјоделско осигурување, па никој не може да се надева ниту на одштета. Ова е втор голем удар за овдешните земјоделци по оној во Делчевско, кога мразот целосно го уништи родот на сливите и оревите.